Заврши истрагата против првоосумничениот Лјупчо Палевски Палчо за двојното убиство на 14-годишната Вања и Вилешанецот Жежовски, што ја згрози не само македонската јавност, туку и регионот, потврди за Алфа адвокатот на Палевски Маријан Витановски. Согласно постапката, во наредните 15 дена бранителот на Палевски Палчо ќе може да предлага нови докази, а потоа обвинителството треба да поднесе обвинение до кривичниот суд. Одбраната на првоосумничениот во наредните две недели ќе направи увид во доказите, но нема да предлага нови докази се до стартот на судењето, вели Витановски. Сепак судскиот процес против Палевски Палчо најверојатно ќе стартува крајот на август или почетокот на септември, бидејќи кривичниот суд ќе треба да го оцени пред да одреди термин за рочиште. Засега е неизвестно дали и како ќе се спојат постапките против првоосумничениот и останатите негови сопартици, за кои веќе е закажан почетокот на судскиот процес за 30 јули, бидејќи роковите не го дозволуваат. Откако ќе поминат наредните 15 дена, по поднесувањето на обвинението, кривичниот суд има рок од 15 дена да го оцени, па потоа да го закаже стартот. Додека почне судењето, постапката против останатите обвинети може да дојде до доказна постапка. Навистина не знам доколку планираат како ќе го изведат спојувањето. Според роковите, судењето за Палевски Палчо нема да почне до крајот на август. Истрагата против Палевски започна во мај, откако беше екстрадиран од Турција. Останатите, Боре Видовски, Велибор Манев и Владко Кешишов се товара дека биле соизвршители во грабнувањата и убиствата. Тие кога беа приведени го посочија Палевски како главен организатор на грабнувањата и извршител на убиствата и ја однесоа полицијата до телата на жртвите. Таткото на Вања, Александар Ѓурчевски, обвина дека помогнал во грабнувањето на неговата керка. Целта, според обвинението, им била да прислуат член на потесното семејство на Вања да даде парични средства за откуп. Судската постапка треба да одговори зошто 14-годишната Вања е ликвидирана веднаш по грабнувањето, ако киднаперите сакале откуп.